Средното музичко училиште „Сергеј Михајлов“ со поддршка на локалната самоуправа на општина Штип, утре, четврток, 21 мај, организираат хуманитарен концерт за загинатите полицајци во неодамнешната вооружена престрелка во Куманово. Музичкото училиште ДМУ „Сергеј Михајлов“ е иницијатор и организатор за правење на еден хуманитарен концерт во чест на загинатите бранители. Сепак со поддршка логистичка од страна на општина Штип. Местото на одржување на концертот ќе биде, значи, Дом на култура и почеток 20 часот. Цената на билетот ќе биде 100 денари и нормално собраните средства ќе бидат донирани на семејствата на загинатите бранители. Музичкото училиште ќе настапи со програма од околу 12 музички точки со посвета на загинатите борци, а покрај изведба на музички номери, тие имаат подготвено и рецитал за благодарност на бранителите. Собраните средства од концертот ќе бидат комплетно префрлени на донаторска сметка на семејствата на прерано загинатите македонски службеници за одбрана на Македонија. Ваквиот гест на музичкото училиште е уште еден доказ дека дадените животи на бранителите за народот ќе останат засекогаш запаметени.